Прва самостојна изложба на рачно изработен накит на Ивана Димова беше отворена синоќа во Центарот за култура Бели Мугри. Станува збор за 3-годишна макотрпна работа, при која што накитот е изработен рачно, трпеливо и со многу љубов. Граѓаните на Кочани можеа да видат преубаво изработени обетки, гердани на раквици, како и круни, лично дело на младата кочанка Ивана Димова, која што вели дека ужива додека го изработува накитот, а ја инспирира се она што е убаво и што се случува секојдневно. Ова е значи моја прва самостојна изложба. Се работи за рачно изработен накит. Се изработуваат значи огрлици, обетки, раквици, така украси за коса, кои се изработени од кристал. Бара многу трпение, упорност, доста време значи одзема изработката на накитот. Има заинтересираност од страна на нашите клиенти за накитот, особено во свечените нивни моменти. А се надевам дека после изложбата заинтересираността ќе биде уште поголем. Ова е прва самостојна изложба на Димова, која што накитот го промовира под брендот Ива Каплан. Таа се заблагодари на сите присутни за одвоеното време да дојдат на изложбата, како и до Центарот за култура Бели Мугри за одобрениот простор да ја промовира својата работа, како и на бендот Музика Вива, чии што членови се погрижија за музичкиот дел на изложбата. Димова не застанува тука. Вели со рачна изработка на накит ќе продолжи да работи и понатаму, а во иднина се очекуваат уште вакви интересни изложби.